Во првите шест месеци од годинава буџетот на Општина Штип заедно со блок дотациите реализиран со над 369 милиони денари или 39 проценти, додека основниот буџет е реализиран со 142 милиони 494 илјади денари или со 30 проценти од планираното, информира раководителот на секторот за финансии во Општина Штип Трајче Цветков. Наменските дотации се реализирани со 197 милиона 834 илјади или 50 проценти од планираното. Донациите се реализирани со 8 милиона 943 илјади или 36 посто од планираните и самофинансирачките дејности на буџетските корисници со 14 милиона 664 илјади или 31 процент од планираното. Што се однесува до расходниот дел, се реализирани во следниве проценти. Вкупниот буџет е реализиран со 31 процент, а реалниот буџет 21 процент, блок дотациите со 44 проценти, самофинансирачките 24 проценти и во делот на донациите со 32 проценти. Цветков додава дека на следната седница на Советот на Општина Штип треба да се донесе и одлука за проширување на буџетот поради добиените грантови од UNDP за програмата за општокорисна работа и средствата од Амбасадата на Република Германија за опремување на кабинетите во Основното училиште Гоце Делчев. Цветков смета дека реализацијата на буџетот на Општина Штип за изминатите шест месеци е солидна. Со тоа што веќе во наредниот период ќе се зголемат уште во делот на продажбата на земјиште во сопственост на Република Македонија, а со самото тоа ќе се зголемат и надоместо за уредување на градежно земјиште. Штипјани во првата половина од годината си ги плаќале и даноците, па вкупните даночни приходи во буџетот се реализирани со 39 проценти. Овие бројки говорат дека до крајот на годината општинскиот буџет ќе биде реализиран како и во претходните години, односно меѓу 70 и 80 проценти од проектираното.